Почитувани, заложбите за градење еднакво, праведно и правично општество ги остваруваме преку конкретни законски решенија. Парламентарното мнозинство го усвои Предлог законот за спречување и заштита од дискриминација. Ова законско решение обезбедува ефикасна регулатива која воведува принципи на еднаквост и ефикасна заштита од секаков вид на дискриминација. Она што е важно е фактот што новиот закон е целосно усогласен со правото на ЕУ и меѓународните стандарди и за него е добиено позитивно мислење од Венецијанската комисија, како и од граѓанските организации кои се занимаваат со прашања од оваа област. Со Законот за спречување и заштита од дискриминација се прошируваат основните, се менува и подобро се дефинира поимникот и дефиницијата за дискриминација. Истовремено, овој закон има за цел да го зајакне и капацитетот на Комисијата за спречување и заштита од дискриминација, како и проширување на нејзините надлежности во делот на превенција. Критериумите за избор на членови на Комисијата за спречување и заштита од дискриминација гарантираат дека во ова тело ќе бидат поставени професионалци, чија основна грижа ќе им биде заштитата на граѓаните. Почитувани, Законот за спречување и заштита од дискриминација обезбедува целосна заштита од секаков вид на дискриминација и затоа е важно законско решение кое е во интерес на граѓаните, државата и општеството. Како одговорно парламентарно мнозинство, остануваме посветени на интересите на сите категории граѓани и продолжуваме да работиме во нивен интерес. Ви благодарам.